Summer Beach Festival и годинава ќе биде главна летна атракција во Штип. Организаторот Angels Cafe очекува над 7000 гости кои ќе ги привлекува со настапот на над 20 ексклузивни и најпопуларни диџеи. Го имаме повторно, можам да кажам, традиционално препознатлив по Summer Beach и диџеј Latin Prince, кој што доаѓа директно од Нью Йорк. После го имаме електронското дуо Slick Beats, кое што ќе настапат во сабота од Атина, Грција. Исто така недела диџеј Према од Белград. Главна атракција годинава сепак ќе биде Color Beach забавата, која е предвидена за во сабота. На самиот влез, гостите кои доаѓаат во локалот ќе добиваат кеси со боја и потоа по инструкции на диџејот ќе има одбројување и сите заедно ги расфрлаат боите во воздух и се прави една бура од бои. Забавите во Angels Cafe веќе се препознатливи за младите во регионот, па стартот на Summer Beach и фестивалот се очекува со нетрпение. Па да, секогаш има добри. Што има секогаш? Па добри журки во Angels, јас често доаѓам овде. Па и овој викенд ќе присуствувам. Овој викенд очекувам да има неверојатна забава во Angels, бидејќи ќе присуствуваат многу нови диџеи и мислам дека ќе биде многу подобро од претходните години. Јас овој викенд ќе го поминам во Angels. Годинава ќе има повеќе место за сите, зашто се подготвува и посебна сценографија. Имаме поголем диџеј стејџ, кој што ќе биде скоро дупло поголем од лани, многу повеќе звучни ефекти и светлосни. И тоа е она што го прави овој Summer Beach фестивал поголем од сите до сега. Инаку, Summer Beach фестивалот, закажан за 7, 8 и 9 август, се одржува четврта година по ред и истиот ќе значи и затворање на годинешново издание на Штипско културно лето.